Сакате стомачни од кои запира здивот? Добијте ги сега со револуционерниот Gold's Gym Abs. Забавен е, брз и, што е најважно, функционира. Тајната на овој дизајн е кинетичкиот одговор, кој зголемува отпорот со употреба на повеќе сила. Колку повеќе сила вложувате, толку повеќе мас ти топите. Gold's Gym Abs ви ги активира горните, долните и страничните стомачни мускули, за да ги добиете цврстите и тонирани стомачни кои ги посакувате. Обликувајте се и забавувајте се. Gold's Gym Abs е решението. Ке добиете рамен, заводлив стомак кој го посакувате. Брзо и гарантирано. Овој уред има подесувачки отпор до 10 кг, а со делот за подесување на отпорот може да се зголеми и до 20 кг. На тој начин може да го добиете тренингот кој е совршен за вас. Обликувајте ги вашите стомачни, бутови или нозе. Набавете го Gold's Gym Abs уште денес.